Оркестарот на Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев четврток неделава ќе одржи годишен концерт. Младите надежни музичари од градот под менторство на стручниот соработник во установата Александар Митрички секако дека со својата програма ќе го задржат вниманието на посетителите во занаетчискиот дом, чиј што број согласно здравствените протоколи е ограничен на 80. Концертот започнува во 19 часот и 30 минути. Ги покануваме сите љубители на убавата музика да дојдат, да видат што е тоа што е сработено од музичкиот ансамбл при Центар за култура во Куманово. Овој младински оркестар се формираше минатата година, некаде во февруари месец, постои скоро 2 години и навистина сме презадоволни од нивната работа. Тоа се млади луѓе, ентузијасти, дел се на музичка академија на факултет, студираат, значи навистина деца, младинци кои се посветени и кои даваат се од себе да ја популаризираат музиката и едноставно самите себе да се популаризираат преку тој младински ансамбл. Според протоколите во Занаетчиски дом во Куманово ќе може да престојат најмногу 80 луѓе. Овој младински оркестар исто така настапуваше и на повеќе фестивали, музички настани, така да има и освоено прво место на музички фестивал кој го организираше средното училиште, општинско училиште во Штип, така да навистина пред нив е една интересна блескава кариера и ние даваме сета максимална поддршка за тие обстојат во ова време. Исто така би сакал да кажам дека исто имаме и поддршка од Министерството за култура за овој младински оркестар и се надеваме дека идната 2022 година ќе имаме и уште поголема финансиска поддршка од Министерството за култура. Во изложбениот салон на Центарот за култура пак наредниот ден в петок ќе биде отворена изложбата Кумановски графичари 2021 со почеток во 19 часот. Ова е биенална изложба на Кумановски графичари која ќе се одржи во петок во 19 часот. Тоа е традиционална изложба на Кумановски графичари. Околу 20-тина графичари од Куманово ќе имаат можност да ги изложат своите дела во петок во фоаје во Центар за култура во Куманово. Ги поканувам сите љубители на ликовната уметност да дојдат. Валентина Илиевска, Симона Јакимовска, Александар Стефановски, Зоран Јакимовски се само дел од ликовните уметници кои ќе имаат изложени дела во Центарот за култура на традиционалната изложба во Куманово.